Мнозинството во Штипскиот совет, предводено од ВМРО-ДПМН, ќе подпише нови свечени изјави со уставното име на државата, но и ќе поднесат жалба до надлежната второстепена комисија на решението, со која предходните изјави со Република Македонија е утврдено дека се неуставни, а одлуките што ги носат како совет неважечки. Така ќе се избегне блокада на општината. Во законски предвидениот рок од 15 дена, после координација на советничката група, мислам дека ќе го испочитуваме, а денешната седница, бидејќи е закажена пред 7 дена, од тие причини седницата продолжува по дневниот ред како што е закажена. Седницата на Советот мора да продолжи, затоа што денеска имаме точка на дневен ред, предлог за усвојување на ребаланс за буџетот на Општина Штип, нешто со што законски сме обврзани. За опозицијата е нејасно зошто нови свечени изјави не се подпишат веднаш, а сите досегашни седници да се одржат во еден ден. Тие денес дојдоа, но не влегоа на седница. Можеа во петокот да побараат со известувањето да биде доставено до сите советнички групи и да започнеме со работа од конститутивна втора и трета седница и да ги запазиме роковите, а за тој да го донесеме ребалансот на буџетот. Единствено од опозицијата што влезе на денешната седница беше советникот Зоран Костовски, чиј мандат беше верификуван дури денеска, но и тој одби да подпише свечена изјава без придавката Северна. Дали упрашање е суета, дали упрашање е нешто, не наблегувам тоа, вашата е одговорност, бидејќи вие сте мнозинство. Во меѓувреме, Штипскиот совет одржува трета седница. Никој не кажува зошто се брза, ако според решението на Државниот инспекторат за локална самоуправа, одлуките што се носат по подпишувањето на неуставните свечени изјави не се валидни и за нив треба да се повтори гласањето.